Почитувани, подобрувањето на условите за земјоделците и намалувањето на нивните трошоци, сѐ со цел повеќе пари да завршуваат во рацете на секој земјоделец, е врвен приоритет на владата предводена од Социјалдемократски сојуз на Македонија. Токму затоа, за прв пат ја воведуваме мерката „Активен женски член во земјоделското домаќинство“, со која жените земјоделки можат да се пријават за грант неповратни средства во износ од 180.000 денари или 3000 евра. Огласот е објавен од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и рурален развој, на кој до 26 декември 2019 година сите заинтересирани жени земјоделки може да аплицираат за оваа финансиска поддршка. Целта е да се подобри економската состојба на жените, да се зголеми бројот на регистрирани земјоделки и со тоа подеднакво да придонесат за развојот на земјоделството. Со добиените средства може да се набави најразлична опрема за постапување со земјоделски и млечни производи. Дополнително, преку мерката „Активен женски член во земјоделското домаќинство“ се промовира и директна продажба или продажба од праг, за што е подготвен и правилник за флексибилност за производство од животинско потекло. Со тоа, идентитетот и квалитетот на производот кој што го произведуваат жените во руралните подрачја навистина ќе дојде до израз. Почитувани, на секој чекор покажуваме и докажуваме дека земјоделските мерки на Социјалдемократски сојуз на Македонија се на прав пат. Градиме силно и конкурентно земјоделство, расте производството и сѐ повеќе пари завршуваат кај земјоделците.